Кажете ми, колку политиката влијае врз уметноста во овие времиња? Не само во овие времиња, верувам дека политиката влијаела и ќе влијае секогаш врз начинот на размислување на секој граѓанин и уметник. Без разлика дали ќе се навратиме наназад во историјата на уметноста, сликите се секогаш показател на времето во кое што се живеело, политиката како ја воделе државите, останале да сведочат врвни уметнички дела од познати светски автори до ден денес со непроценлива вредност во сите светски галерии. Вашето уметничко дело која порака носи? Тргнав како граѓанин. Фактички ова е диптих што го работевме со мојата пријателка, исто уметник Симонида Филипова-Китановска, каде што го отсликавме моментот и времето токму во периодот кога ги го создававме делото. Граѓанин во смисол сакам да сум слободен граѓанин, сакам слободна држава на сите идни генерации, овде, сега. Дали моменталната политичка ситуација и атмосферата во кампот, односно овде каде што луѓето протестираат, влијае вие да имате инспирација за за учество на оваа уметничка работилница Боите на слободата? Ова беше еден поинаков предизвик, бидејќи уметноста, поготово на ликовните автори, секогаш е индивидуална и се одвива во собствено ателје, во друг амбиент затворен, каде што се што си асорбирал во текот на денот или изживењето, се обидуваш да го дадеш на свој личен, со свој личен печат. Овде атмосферата е сосема поинаква. Јас сакам да ја доживувам како една од најпозитивните моменти во последниве години што се случиле. Верувам дека е голема мотивација не само кај мене, туку кај сите дела што се создадоа тука. Со кои предизвици се соочуваат уметноците во моменталната политичка ситуација? Колку нив тоа ги засега? Не можам да зборувам генерално за секој, без разлика што многумина од нив им ги знам ставовите во врска со начинот на живење моментално во нашата земја. Се разбира дека никого нема да го осудам на одлуката како и на кој начин ќе реагира. Некој може би е поинтровертен, па ќе даде понатака некој печат или своје видување. Ке секого е различно, верувам дека многу влијае, поготово за една генерација каде што припаѓам јас, која што бевме во еден расчекор од 20-тина години и тоа носи печат во било кое творештво, не само во ликовната уметност. Дали мислите дека политиката влијае на нарушување на идентитетот на уметникот и неговата слобода на изразување во ова време? Во ова време да, многу. Мислите дека постои светла иднина во Македонија за уметниците? Не би била овде ако не постои. Ви благодарам.